Конфи Ангел, како општествено одговорна компанија, повторно организира хуманитарна распродажба во соработка со Основното училиште Климент Охридски. Овие средства кои што ќе се соберат од хуманитарната акција ќе бидат наменети за паралелката за деца со посебни потреби, со цел да им се обезбеди подобро образование и подобра иднина на тие дечиња. Оваа хуманитарна изложба е четврта по ред и се надевам дека ова ќе остане традиција, дали еднаш годишно, па зошто да не и два пати годишно, да се прават вакви акции, да им се помага на оние на кои им е потребна помош. Производите се по хуманитарни цени, се по ниски цени, за сите да можат да си дозволат да купат, а воедно и да се соберат што е можно повеќе средства за да им се помогне на тие деца. Општинското основно училиште Климент Охридски е воспитно-образовна установа во која што покрај редовната настава се реализира и за 40-тина ученици настава со посебни образовни потреби. При реализацијата на наставата потребни се и нагледни средства и помагала, кои што за жал ние како воспитно-образовна установа не можеме во целост да ги набавиме, затоа што станува збор за скапи и специфични нагледни средства и помагала. Во оваа ситуација сме исклучително благодарни на компанијата Конфи Ангел, која што ни излезе во пресрет и дел од средствата кои што денес со продажбата на нивните производи овде на плоштадот ќе бидат наменети и насочени за набавка на нагледни средства и помагала за учениците со посебни образовни потреби во нашето училиште.